Добар ден, драги ученици! Се наоѓаме во е-училница по предмет Природни науки за трето оделение. Моето име е Анџелина Марковиќ Лазар, наставник при Основното општинско училиште „Круме Кепески“ во Кисела Вода. На овој час ќе истражуваме неколку видови на хартија, за да видиме која е најјака, најтврда и најпиблива хартија. Хартијата е материјал кој што има примена во секојдневниот живот. Постојат неколку видови на хартија, и тоа хартија за печатење, пишување, конски бришач, хартија за готвење, картон, лакиран картон. За да ги воочиме својствата на хартијата, ќе направиме неколку истражувања. Истражување пибливост на хартијата. За истражувањето ни се потребни три вида на хартија. Хартија од блок, хартија за пишување, конски бришач. Истражувањето за највпиблива хартија. Секоја чашка ја наполнивме со 20 милилитри вода. Ставивме хартиена лента во чашките со вода и ја државме исправена. Меревме една минута со стоперка, а потоа ја извадивме лентата. Ја измеривме висината до која водата се искачила по хартијата. Истражувањето беше успешно, затоа што големината на хартијата, волуменот на хартијата и времето што ја оставивме хартијата во вода беа исти за сите видови хартија. Заклучок. Кај листот од блок водата се искачила во висина од 7 сантиметри за една минута. Кај хартијата за пишување водата се искачила во висина од 10 сантиметри за една минута. Кај конскиот бришач водата се искачила во висина од 23 сантиметри за една минута. Истражување. Најјака, најтврда хартија. За истражувањето ни се потребни три вида на хартија. Хартија за пишување, камер, картон. Истражување за најјака, најтврда хартија. Во вид на цевка свиткавме неколку видови хартија. Хартија за пишување, камер и картон. Над нив ставивме, односно редавме книги. И по редењето на книгите можевме да забележиме дека сите цевки имаат различна издржливост. Цевката, направена од хартија за печатење, почна да се витка после додавањето на втората книга. Цевката, направена од хамер, почна да се витка после додавањето на седмата книга. Додека пак цевката, направена од картон и покрај тежината од 12 книги, картонот не се извитка. Заклучок. Хартијата има својство на јачина, цврстина, најјака, најтврда хартија е дебелиот картон, затоа што хартијата е дебела и цврста. Ви благодарам на вниманието. Ви посакувам успешна работа.